Јас мислам дека она што е најголем проблем е која е во прашање самоизолацијата, е проблемот дали самоизолацијата ќе ја извршувате во стан или самоизолацијата ќе ја извршите во собствена куќа. Јас живеам во собствена куќа, имам голем двор и цело време преку денот времето си го поминувам во мојот двор, негувајќи ги моите цветиња кои што ги имам во огромен број во дворот, па така да не дозволив да ме фати фобијата и да ме фати стресот околу цела ова ситуација.